почитувани медиуми, почитувани посетители, нека ни е чести 3 ноември, денот на ослободувањето на градот Прилеп. Воедно да ви се заблагодарам за вашето присуство. Денеска посебно сум горд што конечно во завршна фаза е детската градинка во населбата Точила, која што се простира на површина од 5030 квадратни метри со капацитет за прием на деца од прешколска возраст од 252 дечиња и која што фаза конечно ни ветува дека во најскоро време со докомплетирање на документацијата, конечно од јануари или февруари, се разбира тука треба до израз да дојди и обврската на Министерството за труд и социјални работи, која што треба да се погрижи за обезбедување на интериерот во детската градинка. Со тоа докажуваме дека ние конечно сме спремни да ги реализираме сите проекти кои што и се започнати. За жал, можам да потврдам дека сепак огромниот дел од дозавршувањето на градинката, исто така и наследувањето на целокупниот долг за исплата остана на локалната самоуправа и можеме со гордост да се пофалиме дека со домаќинско менаџирање веќе вративме 37 милиони, исплативме 37 милиони денари. Благодарноста на акцијата која што е превземена за досредување во оваа состојба каква што е сега моментално, ни дава до знаење дека ние со самите проекти за подобра иднина ги реализираме и ги остваруваме сето она што сме го ветиле предизборно и после назначувањето на локалната самоуправа на чело со мене во Општина Прилеп.